Бројот на записи на електронскиот репозиториум на Штипскиот универзитет надмина 10.000. Ова значи дека толку голем број научни трудови, дигитални текстови, презентации, аудио, слики и видеа се достапни на научната јавност од целиот свет. Ова УГД го профилира како сериозен научен центар, а потврда за тоа е и 2000-тото место на Google Scholar, според цитираните научни трудови потпишани од професори и асистенти на Универзитетот во Штип. Значи, тоа е придонесот во науката, максимално го стимулираме тоа прашање и понатаму ќе го стимулираме тоа прашање. Фондот за наука работи исклучително добро, го поддржуваме до максимални граници, значи сите оние истражувачи кои се наоѓаат на универзитетот добиваат средства за своите истражувачки проекти од универзитетот, од сопствените средства на универзитетот. И реков, како резултат на тоа, ние сме рангирани на 2000-то место од светските универзитети, преку 20.000 универзитети кои се наоѓаат во таа база, по индексот на цитираноста од Google Scholar. Освен ова, од УГД потенцираат дека континуирано се стимулира објавувањето на трудови во сертифицирани стручни и научни списанија. Ги гледам трудовите кои се објавуваат во индексирани списанија, значи станува збор само за индексирани списанија, значи ние не поддржуваме наука која не објавува во индексирани списанија. Сите наши поддршки во науката мора да бидат правдани со списанија, со публикации објавени во индексирани списанија. Деновиве се очекува и официјалното рангирање на Webometrics, каде што ќе биде познато како котира репозиториумот на УГД во светски рамки. Електронскиот репозиториум е креиран од страна на Лабораторијата за дигитални ресурси и отворен пристап на УГД во 2013 година како дел од проектот Веб видливост на УГД и е прв академски репозиториум во Република Македонија. Тој претставува електронска база на научни и стручни трудови, проектни, научни и апликативни активности на наставничкиот и соработничкиот кадар на Универзитетот во Штип. На светско ниво постојат само 1650 репозиториуми од ваков вид, а на европско нешто повеќе од 700. Записите се достапни за целата академска заедница и заинтересирана јавност која има потреба да ги користи податоците добиени од истражувањата и апликативните активности на научно-стручниот тим на УГД.